После четири добри години поминати на пазарот, BMW ја обнови Гран Купе верзијата на серијата 4, што ја лансираше марката со големите бубрези кои на многумина не им се допаднаа. Секако, тие го преживеа фејслифтингот со кој беа опфатени и електричните изведби на купе лимузината. Измените се во согласност со сродните модели, серијата 3 и купе и кабриолетот на серијата 4. Со корекциите во внатрешноста кои се суптилни, моделот загуби дел од физичките копчиња кои мораа да отстапат пред посеопфатната дигитализација. Кабината е облагородена со повеќе украсни елементи и префинети материјали. Под хаубата многу што не се смени. Палетата и понатаму опфаќа три бензински и два дизел мотора со моќност меѓу 184 и 374 коњи, некои со хибридна 48 волтна поддршка. Моделите на струја ги има четири во дијапазон од 286 до 544 коњски сили.